Одбојкарките на Бамикор ја забележаа првата победа во пролетниот дел од женската одбојкарска лига. Тие во рамки на деветото коло на домашен терен ги совладаа одбојкарките на Студентот Штип со убедливи 3:1. Гостинките, иако пред почетокот на натпреварот важеа за фаворитки на овој дуел, сепак одбојкарките на Бамикор уште од стартот на натпреварот наметнаа своја игра и беа во постојано водство. Првиот сет им припадна на домашните со 25:22, додека вториот со 25:19. Гостинките од Штип возвратија во третиот сет со 25:19 и само го намалија резултатот на 2:1 во сетови за Бамикор. Во четвртиот сет домашните одбојкарки одиграа најдобро на натпреварот и го добија со убедливи 25:13. Со оваа победа екипата на Бамикор се врати во игра за пласман во полуфиналето на плейофот. Вака, Штип се една екипа која имаат млади играчи и оваа победа беше предвидена. Многу долго се спремавме, иако имам јас 17 години, тоа не е проблем. Екипата е добра, јас сум прва година во Бамикор, иначе бев во Работнички и добро се усогласив со екипата, со тренерите, прекрасни се и оваа победа беше преочекувана, бидејќи премногу долго се спремавме. Имавме мала падна форма, но се вративме во четвртиот сет и ги добивме без проблем. Кои се очекувањата од продолжението на сезоната? Па вака, ако продолжиме вака да работиме, големи се очекувањата. Би требало да стигнеме до полуфинале, но мора само труд, работа и да сме ангажирани, да присуствуваме на тренинг и не би немале проблем. Е, па ние напорно трениравме за оваа победа. Екипата на Штип е добра екипа, млади играчи кои што не се доволно искусни, не се многу искусни. Ние, за разлика од нив, имаме искусни играчи. Во овој клуб тренираме напорно, секој ден имаме тренинзи и многу сме задоволни од нашата игра. Секогаш може нормално подобро. Па ќе видиме со наредната утакмица. Тетовските одбојкарки следното коло ќе гостуваат во Битола против последно пласираната екипа на Пелистер Волеј.